Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој ги известува сите млекопроизводители дека 5 ноември е крајниот рок за поднесување на барање за произведено и продажно млеко за директни плаќања во периодот од 1 мај до 30 септември. До 25 декември, ова морам да потенцирам, затоа што е еднаш во годината и луѓето го забораваат, поднесување на барања за органско производство, како преработка, трговија и стручна контрола и сертификација и лабораториски анализи. Се советуваат сите кои се заинтересирани за подигање на нови овошни насади, тоа да го направат во есенскиот период, односно во ноември и декември, за да се искористи влажноста на почвата. Досегашниот критериум од 0,5 хектари, односно 5 декари, е намален за 2 декари, каде што можат да искористат поврат на средства во висина од 50% за набавените садници, за ископувањето на дупките, како и за трошоците направени за агрохемиска анализа на почва. За сите информации, заинтересираните може да се обратат во просториите на Агенцијата за поттикнување на развој на земјоделството, каде ќе добијат стручни совети од советниците во оваа институција.